Општина Кочани го објави конкурсот за доделување стипендија на спортист „Спортска надеж на Кочани“ за остварени спортски резултати и достигнувања во 2018 година. Право на стипендија имаат жителите на општина Кочани од 17 до 20 години, членови на спортски клуб, друштво или асоцијација регистрирана во Агенцијата за млади и спорт со решение за вршење дејност спорт. Кандидатите треба да бидат членови на национални спортски федерации кои реализираат национални спортски систем на натпревари и учествуваат во меѓународни натпревари за возрасни категории до 20 години. Спортисти во екипни и во индивидуални спортови врз основа на остварени спортски резултати според утврдената ранг листа на најуспешните млади спортисти до 20 години од страна на Националната спортска федерација. Кандидатите може да бидат учесници на национални или на меѓународни систем натпревари во борење, велосипедизам, гимнастика, карате, кошарка, скијање, тенис, триатлон, фудбал и шах. Стипендијата се доделува 6 месеци, од април до септември, со месечен износ од 3000 денари. Средствата се обезбедени од буџетот на општина Кочани за 2019 година. Рокот за доставување на пријавите е до 28 јануари до едношалтерската канцеларија на општина Кочани или по пошта на адресата на општина Кочани. Начинот на поднесување на пријавата, постапката и критериумите за доделување на стипендијата се опишани во целосната објава на конкурсот на веб страницата на општина Кочани.